На 12 локации во Струмица се поставени контејнери за електронски електричен отпад, со што општината го стави во функција организираниот систем за собирање електронски електричен отпад на отпадни батерии. Општина Струмица во партнерство со Нула отпад постави контејнери на булеварите Ленинова, Гоце Делчев и Маршал Тито, улиците Сандо Масев, Младинска, Панче Пешев, Братство и единство и Ванчо Китанов. За подобро ракување со отпадот и контејнерите, граѓаните ќе може да прочитаат на упатството за користење, како и за тоа кои видови електричен и електронски отпад и батерии може да се депонираат во нив. Со ова се прави значаен исчекор во одржливоста и заштитата на животната средина, која ќе придонесе за намалување на опасниот отпад на улиците, дивите депонии кои се создаваат покрај контејнерите и ќе влијае на подигање на јавната свест. Заеднички придонесуваме да се намали влијанието на овој растечки проблем, но и да мотивираме повеќе луѓе да се грижат за себе и околината и да го селектираат опасниот отпад, рече градоначалникот Костадин Костадинов.